We had a very Навистина имавме многу плодна дискусија денеска заедно со градоначалникот во врска со имплементација на различни проекти кои што се финансирани од страна на Европската Унија, тука во Прилеп, меѓутоа и во Пелагонискиот регион. Имавме исто така понатаму многу плодна дискусија со Општинскиот совет на општина Прилеп и се разбира дека Прилеп како град, меѓутоа и овој регион навистина одеше многу добро досега со имплементација на многу проекти кои што се финансирани од страна на Европската Унија. Како што веќе ви е познато, Европската Унија досега има дадено финансиска поддршка во реализација на проекти во животната средина и исто така во изградба на самите институции за младите. И тоа всушност што е многу важно да се види дека исто така ќе седнеме после овој состанок исто така и ние да видиме кои се нашите приоритети што се однесува на третирање на цврстиот отпад, исто така за решавање на прашањето со дивите депонии, така да сите овие прашања се прашања кои што ќе ги разгледаме во иднина, се со цел исто така треба да размислуваме како да се развие туризмот во општина Прилеп, имајќи во обзир дека исто така вие сте општина која што навистина има многу да нуди во областа на самиот туризам. Ја како амбасадор на Европската Унија, ова е моја втора посета тука, се разбира, ја планирам веќе, предвидувам и трета посета во вашата општина и веќе размислуваме за многу други можности, всушност, исто така и со градоначалникот беше исто така покренето прашањето во врска со индустриската зона тука во Прилеп, кое што исто така е важно за поттикнување на развојот на економијата. Разговаравме исто така за важната патна инфраструктура и проекти кои што се во таа сфера, се со цел да може да се подобри самата поврзаност во Прилеп, меѓутоа и на Прилеп со регионот, за да може всушност поврзаноста да биде дел на листата на приоритети. Всушност, ова е прашање кое што јас исто така ќе го покренам со централните власти во Скопје.